Свежо цвеќе положија здруженија и институции пред споменикот на Илјо Антески Смок во Титово по повод 71 година од неговото загинување. Илјо Антески Смок се борел во Народно-ослободителната војна. По заробувањето кај Ново село во 1943 година бил осуден на смрт и погубен. Рано се вклучува во Народно-ослободителната војна. Во редовите на Мавровското гостиварскиот партизански одред е од неговото формирање, а од септември 1942 година и негов прв комесар. Во средините каде што живеел, бил познат како дружелюбив, почитуван и пожелен заради неговата сериозност и честност. Со своите интелектуални способности кај партиските кадри, борците и населението, особено од Мавровскиот крај, се представил како високо образован и со високи и морални човечки квалитети. Животот му беше кус, но мош незначен, период исполнет со настани, сложени задачи и активности. Во април 1943 година, во борбата на вториот партизански одред Кораб, кај Ново село, Гостиварско, во неравноправната борба со балистичките квинслишки формации, предводени од Джемо Хаса, е заробен со 12 негови соборци. По неведена тортура и мачење, бил предаден на италијанските окупацијски сили и одведен во тиранскиот затвор и набрзо осуден на смрт. На 17 мај 1943 година, заедно со уште 5 негови соборци е обезен. Во текот на револуционерната борба се истакнува со невидена храброст. Храброст искажал и при заробувањето, кога и покрај измачувањето во ниеден момент не поборал милост, а посебна храброст покажал при судењето и бесењето кога постојано и гордо извикувал паралат «Смрт на фашизмот, слобода на народ». Дури и чинот на бесењето го извршил сам. Со нозете го турнал столчето под бесилката и без да му дозволи на непријател да го стори тој срамен чин. Животниот пат на Илјо Антески Смок нека биде поука и порака како треба се сака и да се брани својата држава. Илјо Антески Смок е роден во Тетово 1919 година. Бил вонреден студент на Правниот факултет во Београд, а од 1941 година член на Комунистичката партија на Југославија. Секоја година тетовци му оддаваат почит на овој борец за слобода и победа над фашизмот.